Општина Кочани, започнувајќи од октомври, заклучно со декември 2016 година, работи на реализација на проектот Форуми во заедницата буџетски форум, со цел партиципативно и транспарентно изготвување на буџетот на општината за 2017 година заедно со граѓаните. Предвидено е во овој период да се одржат пет форумски сесии на кои ќе се изготви предлог буџетот за 2017 година и истиот ќе се достави на усвојување на Советот на општината во месец декември. Целта на овој проект е да го зајакне граѓанското учество во процесот на одлучување на локално ниво, да се подобрат партнерствата помеѓу локалните субјекти и да се изнајдат поефикасни решенија за проблемите од интерес на целата заедница. Инаку, на дневен ред на четвртата форумска сесија се расходите по програмите за уредување на градежно земјиште, развој на култура, за изградба на водоводна мрежа, за изградба на фекална канализација и програма за развој на спортот во општина Кочани за 2017 година. Расходите по програмата за изградба на реконструкција на улици и патишта во општина Кочани за 2017 година. Расходите по програмата за уредувањето на просторот во руралните подрачја во општина Кочани за 2017 година, за која е предвидена презентација, дискусија и предлози од страна на граѓаните. Расходи по програма за противпожарна заштита во Кочани за 2017 година, презентација, дискусија и предлози од граѓаните. Расходи по програма за остварување на социјалната и детската заштита во општина Кочани за 2017 година. Утврдување на следните чекори, инструкции за работната група за расходите, информација за термин за петата форумска сесија и оценка на форумската сесија.